Јас сум човек кој што се држи за своите ставови. Јас не менувам ставови секој ден како што прават други политичари. И избори ќе има во 2024 година, прво председателски, и потоа ќе има парламентарни избори. И самата анкета ви покажува дека граѓаните се определени за европска иднина на државата, бидејќи доколку се погледнат внимателно процентите на партиите, кои што се за Европска Македонија и за членување во Европската Унија, и партиите кои што се за блокирање на тој процес, тогаш пак се гледа разлика и можете уште сега да го видите резултатот, дека во 2024 година ќе имаме председател на држава кој што е за зачленување на Северна Македонија во Европската Унија, а таков можеме да предложиме само ние, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, нормално, со коалиционите партнери, и дека ќе имаме влада во 2024 година, која што исто така пак ќе биде предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери кои што се за продолжување на европскиот пат на државата и за членување до 2030 година во Европската Унија.